Добродојавте во новото издание на емисијата Инфорегион, каде што ќе поразговараме околу имплементацијата на проектот Пристојна работа за жени работнички, социјално учество и зајакнување, кој што е финансирано од Европската Унија, а е во реализација на Сдруженијето на бизнис жени и Фондацијата Мир. Денес наш соговорник е Талија Петреска, правен советник, која што е дел од целиот овој проект. Добре дојде во Инфорегион. Добро најдов. Благодарам на поканата. Работничките права и нивното кршење и проблемите со кои што работниците се соочуваат и во 21 век, за жал се топ тема и кај нас во Македонија. Така да пред само неколку месеци имавме еден случај тука баш во Пелагонискиот регион, во Битоло, каде што жени работнички од текстилната индустрија од една компанија беа затворени и држени во кафес, буквално како во робовладетелско општество, па инспекцијата мораше да повикува интервенција на полицијата и да се разреши целиот овој случај. Дали до сега имало такви брутални прекршувања, од тогаш па до денес на работничките права, како што беше овој навистина тежок случај? Точно тоа беше баш првиот случај кога бевме ангажирани како правни советници на 8 плански региони во нашата држава. Јас сум заедно со колешката од Битола за Пелагониски плански регион и баш како за почеток беше тој брутален случај кој што имаше разрешница со полициска придружба. Меѓутоа, од тоаш веќе 4 месеци ги работиме работничките права како правен советник и навистина наидовме на голема заинтересираност. Се јавуваат работнички буквално од целиот Пелагониски регион и на мојот телефонски број и на мејлот. Веќе имаме околу 20 на случаи каде што сме реагирале со совети, устни правни совети. Во дел од случаите сме му напишале и голем дел на поднесоци, барања, подавки до институциите, се со цел заштита на нивните работнички права. Тука би сакала да споменам случај се уште во 21 век кога нашите работнички немаат договор за вработување. Значи, истите знаат дека потпишале некаков договор, меѓутоа истиот не му бил даден од работодавецот. Истите не знаат дали потпишале договор на определено или неопределено време, една форма на тие договори кои што се продаваат во книжара. Понатаму имаме голем број на случаи каде што потпишале договор за едно работно место, а тие се ангажирани на сосема друго работно место. И тоа не е случај само во текстилна индустрија или кај работничките кои што се со средно образование. Забележавме голем број на случаи кај работничките со високо образование, каде што се ангажирани на работни места, посебно во овој преоден период на промена на власта, се ангажирани на работно место и земаат плата, меѓутоа по образование, по степен на образование не се за тоа работно место. Значи истите од повисоко се назначени на пониско работно место и сето тоа со устна наредба. После нашите реакции често пати добиваат и решенија за пониското работно место, меѓутоа сето ова започнало само со устна наредба. Жално е што слушаме вакви примери, како што кажав, некои права што работниците во другите држави ги имаат остварено пред децении, ние се уште се бориме да ги оствариме во 21 век, но да се надеваме дека оваа слика не ќе ја надминеме токму со ваквите проекти, со ваквите иницијативи. Помошта која што ја давате за работничките бесплатна, така? Точно, бесплатни правни совети, само устни правни совети. Според вас, каде лежи проблемот за целата оваа ситуација? Работничките не се доволно храбрени да ги пријават сите овие случаи, или пак во тоа што државата нема целосна или голема контрола врз овој процес на прекршување на работничките права? Најпрво, како што кажавте, името на проектот е Пристојна работа за жените работнички. Јас тука би сакала да се осврнам на концептот на пристојна работа и што тоа подразбира, бидејќи концептот е дефиниран од страна на Меѓународната организација на трудот како работа која што е продуктивна и овозможува фер приход. Понатаму, безбедни работни услови и социјална заштита за семејството, можности за личен развој и социјална интеграција, слобода да се изразат грижите и интересите, можност да се учествува во одлуките кои што се однесуваат на сопствениот живот и еднаков третман на жените и мажите. Како што можете да забележите,
дефиницијата за пристојна работа е сеопфатна и опфаќа голем број на елементи. Меѓутоа, за жал, од студијата која што е изработена во овој проект, најголем број од испитаничките кои што биле прашани што подразбираат под концептот пристојна работа, истите одговориле пристојна плата. Што значи дека за истите испитанички, за најголем број од работничките, под поимот пристојна работа се разбира само пристојната плата, без при тоа да обрнат внимание и на другите елементи од кои што ги содржи овој концепт. Затоа би сакала во овој случај да ја напоменам и еднаквите можности, односно еднаков пристап за жените до образование и до вработување, ослободени од дискриминација врз основа на полот. Тоа значи дека еднаква работа, еднаква плата за еднаква работа, понатаму безбедни и здрави услови за работа, тоа значи дека на работното место треба на жените работнички да им се овозможат безбедни услови за работа под сигурност. Понатаму социјална заштита, тоа значи дека жените работнички треба да имаат пристап до системите за социјална заштита, пред се вклучувајќи го системот на заштита за време на мајчинство. Понатаму здравствена заштита и социјална сигурност. Сигурност на работното место значи дека жените треба да имаат пристап до сигурно вработување, што обезбедува стабилност и штити од произволно отпуштање и на крај рамнотежа помеѓу работата и животот. Тоа значи на ниво на држава воспоставување на политики и програми за да се олесни балансот помеѓу работата и приватниот живот на работничките. По однос на ова последното, создавање на политики и програми и помош од страна на државата, стои Националната платформа за женско предприемништво, која што е формирана на ниво на држава и во минатиот проект, кој што е продолжение сега овој проект, имаше за цел формирање на совети за женско предприемништво во нашата држава, конкретно во општините. Јас бев вклучена во Пелагонискиот регион и на наше огромно чест и задоволство во општина Битола беше формиран совет за женско предприемништво, наидовме на поддршка од општината. Советот беше формиран и веќе прослави 1 година од своето постоење, каде што имаме здружување и вмрежување на жените предприемачки, жените кои што се чувствуваат како предприемачки и сакаат да бидат предприемачки. Значи тоа е совет каде што постои размена на искуства и знаења, поттикнување на жените за започнување на сопствени бизнеси. За жал во нашата општина, значи во општина Прилеп, имавме средба со општинската администрација, беше презентиран овој концепт за формирање на совет за женско предприемништво, наидовме на заинтересираност и од страна на жените предприемачки во нашата општина, но за жал не наидовме на поддршка од страна на општината и формирање на вакво тело и кај нас. Се надевам дека во догледна иднина се со цел поттикнување на жените, изголемување на бројот на жени предприемачки, жени на раководни позиции, жени со сопствени бизниси, по однос на овој дел на политики и програми од страна на општината, дека би наишле на поддршка и формирање на овој совет се со цел за зголемување на вработувањата на жените. Значи, се уште сметате дека има голема дискриминација и јас помеѓу вработувањата мажи и жени? Се уште има дискриминација, иако работиме со голем број на програми, студии, голем број на проекти, меѓутоа, како што го споменавме, ускладувањето на работните обврски и семејниот живот од страна на жените, сето тоа нели се должи на традиционалните навики, сепак бројот на жени е многу помал, жени вработени, од бројот на мажи. Не сакам да речам дека енормен е бројот, значи зголемен е бројот на жени кои што се вработени, меѓутоа се уште се наоѓаме на многу ниско ниво. Тоа го спомнавме ради непостоењето на овие политики за ускладување работниот семејниот живот, а исто така и на малиот број на институции за згрижување на деца или па високите цени во приватните институции за згрижување на деца. Еден интересен момент забележав дека кај нас за жените доволно е да се има само пристојна плата.
Зошто другите елементи ги отфрлат? Не се запознати со нив или сметаат дека платата ќе покрие се? Точно затоа и го спомнав овој пример, бидејќи 90% од испитаничките под поимот пристојна работа подразбираат само пристојна плата. Тука е непознавањето на основните права кои што им ги нуди овој концепт, основните елементи од кои што се состои и од тука потекнува целиот проблем. Значи жените не си ги знаат своите права, а иако постои кршење на нивните права, истите не знаат како да ги заштитат, каде да се обратат и воопшто дали му се прекршени нивните права. Нели го споменавме и со дискриминацијата на работните места, и со мобингот случаите и голем број на други случаи каде што се прекршени нивните права, а истите не знаат за прекршувањето на собствените права и она наша мисла дека се треба да оди преку суд, значи судските постапки се многу скапи, судските постапки се многу долги. Не, напротив, судските постапки, значи им стојат на располагање и други механизми преку кои што жените работнички може да ги заштитат своите права. Како прво би го споменала Министерството за труд и социјална политика, кој што е главен орган за заштита на работничките права и Државниот инспекторат за труд, кој што е самостоен орган во рамките на Министерството и каде што работничките можат да ги пријават своите проблеми и прекршување на работничките права. Значи, се поднесува барање до Државниот инспекторат за труд, таа постапка е бесплатна. И затоа ги поттикнувам работничките најпрво да го искористат овој механизам. Понатаму е формирана Комисијата за спречување и заштита од дискриминација и од истражувањата во оваа комисија најголем број од претставките кои што се поднесени се однесуваат точно на работничките права. Значи комисијата нели за спречување и заштита од дискриминација е формирана и за други области, меѓутоа најголемиот број претставки се точно по работничките права и на крај можат да се обратат и до родниот правобранител, кој што нели е за уставно загарантираните права, конкретно и работничките права кои што им се прекршени, што значи добро е да се искористат и овие други механизми, па доколку немаме резултат од сето тоа, би повеле судска постапка. Меѓутоа ги повикувам за какво било прекршување работничките права, најпрво да се започне со барање или со представка до горе наведените институции. Значи, за сите нејасноти, работничките може да се обратат до вас, на екраните ќе може да го видат и вашиот телефонски број, вашиот имейл и за сите работи кои што сака да се консултираат со вас бесплатно, ќе може да ја добијат правната помош. Како понатаму ќе продолжи овој проект? Кои активности други се планирани? Во рамките на овој проект на 5 декември, наредната недела, е закажана завршната конференција која што ќе биде во Скопје. На истата конференција ќе има голем број на учесници од засегнатите страни, како Министерство за економија, Министерство за земјоделие, Министерство за труд и социјална политика, а исто така и говорници од рамките од синдикатите на ниво на нашата држава, ние на правните советници, се со цел да презентираме со какви се случаи се запознавме во изминатиот период и како им беше укажана и даден правен совет и правна помош на прекршителите, тоест на работничките на кои што им беа прекршени нивните права, а понатаму исто така проектот продолжува на истиот начин, се со цел превенција, значи запознавање работничките со нивните права и помош при давањето на устни правни совети како да се ги заштитат правата. Ви благодарам за издвоеното време. Да се надам дека видина ќе зборуваме за малку подобри и повесели работи, но за жал се додека ги има овие прекршувања на работничките права, ние како медиум сме тука да ги поддржиме овие иницијативи и секогаш ќе ги афирмираме. Благодарам. Драги гледачи, тоа беше разговорот со Талија Петреска, правен советник, која што е дел од проектот Пристојна работа за жени работнички, социјално учество и зајакнување. И како што и претходно нагласиме, за сите нејасноти кои што ги имате дали и како се кршат вашите работнички права, од овој Пелагоненски регион може да ја контактирате. Телефонскиот број веќе го гледате на екраните и ќе ја добијате вашата бесплатна правна помош. Со нови информации се гледаме во наредното издание на емисијата Инфорегион.